Дивата депонија како и загадениот воздух се најголемите проблеми со кои се соочуваат тетовци веќе со години наназад. Жените во заштитата на животната средина беше насловена дискусијата која на Штуловиот универзитет се организира по повод Денот на Европа. Со ова уште еднаш се покажува дека жените треба да се дел од сите важни работи кои се детектирани како проблеми во општеството, вели професорката Беса Арифи. Во ова година се нагласува посебно проблемот со загадувањето и со зачувувањето на животната средина. Не е дека тоа може да има родова одлика, меѓутоа ние сме за тоа жените да се занимаваат со сите важни прашања, а не да се посочуваат само некои одредени прашања кои што се така посклони да бидат третирани од страна на организациите кои што може да бидат женски. Воопшто животната средина остава многу работи, недоречени и не регулирани, не реализирани. Мислам дека и во Тетовскиот регион, но и општо во Република Македонија, ние имаме сериозни проблеми со загадувањето, особено во зимскиот период, и треба да се најде некое решение од тој аспект. Оваа иницијатива за поголема вклученост на жените во сите сегменти на општеството ја поддржуваат и неколку невладини организации од Тетово. Мојата порака денеска до сите млади студенти и ученици особено е да се освестат, да учат, да се информираат и да реагираат. Треба да се продолжи напорно за нивните права, за правата на здрав живот и подобра иднина. Животната средина годинава избрана како мото во рамки на одбележувањето на Денот на Европа, токму поради проблемите на глобално ниво.